Добро вечер. Ентеробактер е најден во мусаката што била сервирана за ручек на учениците во основното училиште Димо Хаджидимов. Истите бактерии биле потврдени и на 3 чешми. Една во кујната и 2 во училници, потврдија од Институтот за јавно здравје. Според епидемиолозите, ова е потврда зошто имало затруени ученици кои дел се хранеле во училишната кујна, а други деца не се хранеле, туку заразата ја добиле од чешмите каде што се пренеле бактериите и на другите површини. 7 деца се уште се хоспитализирани во клиниката за детски болести. 2 деца биле донесени денеска во болница, а едно од нив било со норо-стомачен вирус, што бил потврден и кај негова сестра, која била претходно хоспитализирана. Од бресивите на оние работни површини, од кваките, од чешмите, од садовите во кои што јаделе и од пултот, можам да кажам дека од 9 земени површини, 3 се веќе позитивни. Тоест позитивни се чешмите, рачните чешми од 2 оделенија и едната чешма во кујната. На овие површини најдени се бактерии од групата Enterobacteriaceae, тоа се грам-негативни бактерии кои што исто така можат да дадат ваква симптоматологија како што има клиничка слика на веќе заболените. Значи тие можат да дадат ваква клиничка слика и укажува на нехигиена. Донесени се материјали за 2 дечиња од ФЕЦЕС, каде што едно од децата е позитивно на норовирус. Норовирусот исто така може да даде клиничка слика како што имаат тегоби, а од друга страна информирана сум дека е вирус кој што се пренесува многу лесно, а и долго време перзистира на работните површини, масички и столчиња. Од 1 декември за 5,9% повисоки сметки за парно ќе добијат најголем дел од потрошувачите или околу 63.000 домакинства кои се снабдуваат преку СМ дистрибуција. За 7,6% поскапува и цената на потрошувачите на СМ енергетика и за 7,7% за Скопје Север. Па така според пресметките, просечна сметка од 2200 денари ќе се зголеми за 130 денари. Од регулаторната појаснуваат дека компаниите барале многу поголемо зголемување, но голем дел од трошоците не им биле прифатени. Првиот регулатор Марко Бислимовски вели од стартот на грејната сезона досега имаат околу 27.500 поплаки од граѓани. Дистрибутивната мрежа е во лоша состојба и мора да се реконструира, а токму тоа е и причината за растот на цената. СМ дистрибуција за топлинска енергија во наредниот период ќе превземе и активности во однос на подлабинско скенирање во делови на мрежата каде што имаме изразити проблеми. Уште еднаш сакам да потенцирам дека единствена причина за зголемувањето на цената за топлинска енергија е потребата да се инвестира во оваа дистрибутивна мрежа. Се погласни се информациите за зголемени активности на релација Скопје-Софија. Министерот за европски прашања Орхан Муртезани порача дека прво требало да се врати довербата меѓу двата соседа и дека пред да завршил тој процес се уште не може да се зборува за уставни измени. Од друга страна, од ЕУ повикуваат да се искористи моментумот за проширување. Јован Ѓорковски. Подобрување на односите и враќање на довербата меѓу Скопје и Софија, па потоа конкретни чекори за деблокада на македонските евроинтеграции. Ова е одговорот на министерот за европски прашања Орхан Муртезани, прашан дали се подготвува трет протокол со Бугарија за да се надминат разликите, нешто што претседателката Гордана Селјановска-Давкова претходно го предложи како креативно решение. Муртезани откри дека за подобрување на диалогот меѓу двете земји активно се работи со европските партнери, но додаде и дека во моментов не може да се говори за процесот на уставни измени, бидејќи грижите и дилемите на земјава не се соодветно адресирани. Тоа на што се работеше
Константно, особено поинтензивно после локалните избори е заедно со нашите европски партнери воспоставување на диалогот и враќање на довербата. Секако после потоа ќе стане збор и за можните начини на надминување на проблемот. Уставните измени мора да се работи. Тоа е превземена обврска без која нема отварање на преговори и нема членство во Европската унија. Меѓутоа, како што нагласив, во моментот не може ние да зборуваме за процес на уставни измени кога сите тие наши грижи или дилеми не се соодветно адресирани. На заедничката пресконференција со шведската колешка Розенкранц, Муртезани нагласи важноста за зачувување на кредибилитетот на политиката за проширување заснована на заслуги. Шведската министерка пак ги поздрави евроинтегративните напори на земјава и повика да се искористи моментумот за проширување кој оцени дека постои во унијата. Го поздравуваме и го поттикнуваме секој добар диалог кој што може да биде остварен во таа смисла. Што се однесува до процесот сам по себе, Шведска многу јасно искажува дека откако ќе бидат спроведени уставните измени е на земјите членки да го почитуваат договорот кој што е направен и формално да започнат преговорите веднаш штом ќе бидат направени уставните измени. Порака земјите од регионот да го искористат моментумот во унијата од самитот во Тирана минатата недела упати еврокомесарката за проширување Марта Кос, која додаде дека целта е полноправно членство со целосни права. Премиерот Мицкоски инаку пред локалните избори посочи дека можни се некакви активности за деблокада на евроинтеграциите по новогодишните празници и порача дека очекува промени во делот на добивање на гаранции од европските партнери. Русија и понатаму има силно странско влијание во Македонија, предупредува британскиот амбасадор Метју Лосон, кој бара поголема отпорност кон дезинформациите. Македонски воени експерти критикуваат дека разузнавачката заедница не ги дава потребните резултати. Побарано е формирање нова институција или механизам што ќе го следи и спречува странското мешање во државата. We and the government of North Macedonia are concerned. It's one of the reasons that we're putting British programme funding in partnership with the government of North Macedonia. I think we can be honest and open that we see Russia and Russia's illegal war against Ukraine as one of the key factors influencing. Russia wants to tell a story that is simply not true about the reasons for its invasion of Ukraine. Ке падне ли на уставен линарното зголемување на пензиите? И покрај демантот на Уставниот суд, премиерот смета дека има информација за намера да се укине или да се оспори уставноста на линарното зголемување на пензиите. Од СДСМ со критики, пензионерите веќе ја тужат државата. Сања Трајковска-Ставров. Уставен има конечен извештај со параф од судиката Кацарска за укинување на линеарното покачување на пензиите од следниот месец, тврди и денеска премиерот Христијан Мицкоски, повикувајќи се на своји извори и покрај официјалниот демант од судот. Вели дека вистината ќе се дознае за брзо и останува на ставот дека линеарното покачување е најдобра опција за подигнување на стандардот на најголем дел од пензионерите. Дали тоа ќе се случи, ќе видиме наскоро. Дали сум бил во право, дали информацијата била точна или не, многу скоро ќе добиеме одговор. Јас би сакал да не сум во право. Јас би сакал, посакувам да не сум во право. Но што ако сум во право? Тогаш кој прави хаос и кој свесно удира по стандардот на пензионерите? Владата со тие мерки сакаше да го подобри стандардот на повеќе од 330-350 илјади пензионери. Некој друг има поинакви намери. Од Уставен пак остануваат на својот став, дека одлука за укинување на линеарното зголемување нема. Оттаму за Канал 5 појаснуваат дека постапката е во тек, но извештајот не е готов бидејќи согласно процедурата прво треба да се добие мислење, пошто ќе треба да се гласа. Рокот е 6 месеци. Во меѓувреме опозицијската СДСМ обвинува дека владата се обидува да ја префрли вината на судот, откако, како што се навидува во партиската реакција, создала тотален хаос со исплатата на пензиите. Ако власта на ДПМН е доставила во собранието закон кој е неуставен, не може некој друг да биде крив освен тие што го поднеле. Прашањето е дали намерно ДПМН им го направи ова на пензионерите. Факт е дека методологијата за усогласување на пензиите ќе донесеше повеќе пари кај пензионерите, а немаше да го доведе под прашање одржливоста на фондот каде дупката е над 1 милијарда евра.
Од ПИОМ преку соопштение тврдат дека фондот е одржлив, а исплатата на пензиите се одвива нормално. Владата ја гарантира исплатата и тука не треба да има никаков сомнеш или страв дека пензии нема да има, велат од ПИОМ. Пензионерите од повеќе здруженија кои се дел од иницијативата за линеарно зголемување најавија дека в понеделник во 11 ќе протестираат пред Уставниот суд со цел, како што посочија, да го изразат својот револт и меѓу другото да упатат порака дека мора да се најде решение за пензионерите со најниски примања, бидејќи сега секој месец едва ја врзуваат крај со крај. Тоа беше се. Пријатна вечер.